па така прибраните средства не ги внесувал во наменската сметка на Сдруженијето, туку истите ги присвојувал за себе. По извршената контрола на 31 март годинава, од страна на полициски службеници, пријавениот во 4 наврати вратил 1 милион 242.000 денари противправно присвоени парични средства и ги уплатил на наменската сметка на Сдруженијето, додека остатокот во износ од 124.700 денари го присвоил за себе.